Зашто нивно е Царството небесно. Блажени се оние што плачат, зашто тие ќе се утешат. Блажени се милостивите. Ја, Амети, кој сакаш? Значи, да праша во тала. Не може јавно да гледаш ти Нема, да прашаш. Да. И ако те фатат, ќе те обвинат за шпионажа и ќе те однесат у апс. Така? И татко ми мој не те оставаше. И јас бев млад, 15 години, што да видя, што да видя на телевизија. Го имав телевизија, ама не видя ништо. И ја ноќа, ќе ме праше ти, да, и го фрлел во тавана. Антената, и антената и, и бараш програми, гледаш друго. Ќе гледа италијанската, ќе гледа српската, музика, да, југословенска, во тоа време југословенска. Е, па оба југословенска. Да, ама имаше песни супер. И ја на колата моја, на колата од на држава имаше сите радија. Немаше кола без радија. Така. И ја так го пуша таму. Видя музика. Еден ден, еден ден, шпиун, мајката. Друга, мој шпиун. Е, па има. Заземаше пари на друго место. Така. И ми дојде голем ден, ми рече: „Силјан, ти од кај си?“ „Од Тирана“, велев ја. Ја нема кажано 30 години, јас сум Македонец. Сега има кажано. Сега има да знаат. Сега, а пред тоа никако не си кажал? Не, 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 не. Пиша на документите. Нема никој. Сега пишав, да. Има татко ми мој комунист, брат, сестра, стрико. Сега е лупен нотра. Да. Ама за ови, за надвор, никој. Кога отиде мама моја прв на Македонија, тие оп, шпиуните дојде овде кај мене и ми рече: „Сине, што ќе отиде мајката моја?“ Мама моја ќе отиде? Ама тоа мама моја беше 90-тите години, после падот на Мама имат отиде пред 30 години таму, на прв. Јако де, ама, после отиде вујко мој. Али не за времето на Енвер Хоџа, тоа после 90-та година, после падот на На система на Енвер Хоџа отиде мама. А, така? Тогаш отиде? Да. На прв на система на Енвер Хоџа, после отиде пак. А да, таму и ја велев. Ама имала сестра во Скопје и направила документи и ја пуштија, така? Нема, не, сестрата на мама моја, да, се затвори границата и сестрата на мама, да, се троти таму. Така. Не може да идеше кон нам. Се трати, се стави. Се, како Абе, се стави границата, едни да, границата, не, не, границата се затвора, се затвора борго на Енвер, да. Кој се троти таму, седа таму. Кој се дојде и кој кај ќе се најде, кој кај ќе се најде. Се трати. Да. И сега сестрата на мама моја таму живеше 50 години. На 50 години ние саде книга пуштаме. Како се вика тетка ти? Тронда. Тронда Блажевски. Блажевски, а. Улица Знеполе, Ѓорче Петров. Адресата. Сега, улицата е, ке ту имате една чежма, чежма за пиена вода, и таму имате една платица, една војник, тој има операно, не знам кој има операно таму. Да. Во Ѓорче. Да. Така, значи. Значи, така се беше. Трати таму, таму се најде, се трати. И така беше времето. После 50 години, како ја, кој не знам ја да ода во цркта, не знам како се, да се пра. А што ти им рече ти, зошто си отишла таму мајка ти? Што им кажа? Не, мама отиде и На гости, да ја види сестра. Не, јас сега на работата мој, и брат ми мој на работата, и татко ми мој, се одеше таму да прави млевнина, како се вика таму. И рече се отиде, се работат мама моја на фабрика со аке за боја. И отиде да земат боја. Работа. По боја отишла. Службено, демек, службено отишла. Шарена револуција. Да. Мама моја работеше во комбинат. Да, во комбинат за алиштата. За алишта. И отиде да земат боја за државата. За државата, да. Ама саде тој големот мој, значи, поголемот мој. Шефот тој. А шефот, не, па не, ние бе командантот и, а он шефот. И ми рече, со мене збореше со колата, да не може никој. Си да, ти си многу, многу итар. Итар, а. И као ти да мамата моја, мамата моја не работеше, мама моја не има да работеше. Ни што години нема да работеше. Ништо. Сада дома го држеше татко ми. Да, домаќинка. Али гледај, тој систем тоталитариски е малку и глупе, значи, знаеш, се плашиш секој од секого и не смееш да провериш, разбираш? И речеш, добро, така е. Многу лошо е. Оти ќе рече, кој си ти да провериш дека одела по боја, разбираш? И тој малку ќе те затупи, и така си викаш, добро, така е. И сега, види сега да рече, со една пако, пако да викат. Една пако мастики. А, така. Ама како цигарење тие. Цигарење тие што беа. Не знам сега, немат, не, може да во Скопје немат. Има. Не, убаво. Тие беше една кутија 20, таква. 20 цигарења. Да, така. Како цигарење. Како цигарење. Мало овде жолто и овде, окей. Така. Мастика. Кој ја дадов на три и една жена. Жената рече, да ми исаш гаќите ако сакаш. Сад дека ми даде една мастика. Пичка. Пичка, де мајчине, велам ја, о, сице мајка. Видите. Сад, мама зеде еден сад, еден сад. Чинеше и сега, и сега, и таа на времето 1 евро. 1 евро, аха. Таму. Таму, така. Во Македонија. Овде нами траеше 500 лек. Толку беше со батерија. Толку маличко. Четири браќа мие, четири браќа. И го држев и другарите дома, другарите мои на работата. Зема сатот, зеде, да плюска мало ја, за еден ден го држев сатот. Видиш ли? Колку глупа сме, ние сме. Разбра сега? Ја те разбра, како не. А, донесе мама еден џуп. Џуп се вика? Џуп. А, да. Една џуп, супер џуп, модерн џуп. Да, да. Јас со џупот, земај ти, земај, тико. Свите прави. Ние четири браќа бевме млади, под 25 години, туе. Земај, ти имаше да одиш во кинема, да одиш во на кафана и земај џупчето мое. А, сите го носеа. Свите џупчето. Едно рало гачи, деветмина браќа. Браќа. Баџанак, баџанак. Баџанак. Така. А се прави така, животот? Еден смакне, друг намакне. Одиде. После 10 години, 10 години има работена во амбасадата турска. Ја. Каде, овде во Тирана? Во Тирана, сега во Тирана. Амбасадата турска овде имат војницки. И иде турските да научат нами, на војската, да прават курс 6 месеци на година. И ја така, сега, да ве обучуваат. И сега тие турците седеа, не збори. Збори турско, учи. Како да учи, ја на старост во мајката, не знам да учи. Да, да. Глава ми болеше. Земав книгата, таја фјалорот, дојде дома и пише, учи за турско, саде да уча аке. И тој рече, ќе ми онесеш во амбасадата. Ја не знам. Ке амбасадата, а ќе рече, ќе те онесе во Драш. Не во Драш, па ми онесе таму. Ама, да, ја, тој збореше турско, ја ќе рече, ќе сакаш пазар, пазар ќе онесе. Разбра сега? Да зборев ја пет букви. Пет збора, пет збора, пет збора да си кажа. И што си ти? Не си мислиме се. Турците не сакат. Ортодокс не сакат. Не сакат, да. Со сорце не сакат. Така, да. Силјан, Силјан, ке има овде Силјан. Ти не си турчин. Да. И не пие, не пие ракија, вино, не пие, ама алкохол не. Не, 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 не. Само чај. Никој. Саде, војниците што иде овде, чакај се ја, да те речам. И дојде еден голем, сега, мајор од Турција. И ќе седеше овде во Тирана 6 месеци. Ќе работата моја и ќе учеше нами. Ќе земаше 30 души денеска и ќе донесеше 3 месеци, ќе правеше курс. За пукање, за свите. Така, така. И убаво. И дојде. И беше супер. И тој беше голем. А таму и голем, и овде голем. И одев ја по една кафана. И види ја. Со те ја ми леп, што сакаш ти, Силјан, ти знаеш. Ја, ама и ја и знаев. И шетав, ке сакав ја и она се. Да, да. Овие ќе седеше 3 месеци овде во Тирана, по 3 месеци ќе идеше жената негова. Имаше право, без пари да го држеше. Тој што се жена, да го, ќе го држеше жената еден месец. Да. Имаше право да го држи дома. Да, така. На куќата од на држава. И тој беше мало и ќефлија да пијат. Да пијат. Жената беше со шамија, црна, као видева во аеропортот, во аеропортот. Покриена света. Покриена. Оп, покриена ја, го зедов со колата дома. Ке тој. Зедов телефон. Го зедов жената дома. И по три дена, по три дена го излезе Онку фустан. Немаше ни ништо покриена. Ништо покриена. Космите мачкање. Беше. О, се дотерала. И ми рече тој командант, Силјан, ја ќе зема кола друга, ти имаш право со колата моја. Ќе го земаш жената моја и една жена друга, ќе го гониш Драч. Да видиш, да ги шеташ. Ти, да ги шеташ. Ти имаш право со ова се земај. Јас знаев малу да зборам турско. Така. Да учам малу. Јаваш, јаваш. Е, јаваш, јаваш, ќе ојш овде, вета, па, ак, зборавме. И се научи, и, ама супер. Гарант, гарант за колата, гарант за. Кога ми отиде во Драч, леле, леле. Што е ова? Што е ова? Модерно. И вели, а мајката што прави овие? И така. Прави. И ти вели се сега, што се прави? Кај ми ојд глава. Ко намо е еден, ко намо е збори, еден, сигурно има да иде ко намо, што се прави? И беше многу тешко. Работа е многу тешко. Да, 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 да. И после Абе, одговорна работа. Чекај сега, е тоа. Види, види. Чекај, како е се историјата. Турцинот 6 месеци пука, јади, пи вино. Разбра сега? Еден. Другиот збореа и рече: „Си да, ти да не си Македонец?“ Разбра сега? Да, вели ја. Да, да. Еден војник, таму живеат во Анкара. Невестата го имаше од Македонија. Ја. Разбра сега? Те разбрав. Вели, како ми имаш зеден ти? Ама беше македонска од Скопје, од, А, Македонка од Скопје. Од, како ти беше, од, како се тие таму? Голоб. Не, Голоб, не, не, од таму, од Македонија. Битола, не Битола, таму ке Ало? Битоша. Куманово. А, од Куманово. Марице, ма кај си, ма, ќерко? Збореше Е, македонски. Добро, тука седиме на македонски тераса кај збореше овие супер. Пријателите наши од Таа е жената таму, црнобрско телефон. Обед, кафе. Оле. Ми тргнала Рума мома, низ гора зелена. Ова негова продавница е? Да, ова е овде, да, него. А, негова продавница е. Ова е жената, овде. Овде е боката на Амит. А, добар ден. Добар ден. Како сте? Како сте, здраво живо? Добри сме, еве. Ето, да сте ми живи и здрави, благословени. Да ви намножи Господ, да ви дава се што треба. Амин. Сега ова има храна нова. Има ви долу подрум. Така. А, добро, убаво е вака, тука продавница во мало, малска продавница да има. На улица, ове е супер. Да, да. Што прават овие? Не. Има полна. Да јадем? Да, да, да. Така. Одлично. Ќе храни. Тере мисафир храни. Е, дај ме една слика да го видам, како пеат, абе. А, 2016. Чекај. Сега. Тај во центар, ама да, сега ќе го најдам. А? Jo, s'e kam pa për të pa. Ne sot vdera za videtje. Aha. На мајка му. На мајка му? На мајка му е од, Чијот? Метна. Чекај, чекај. Од Тучев. Од Тучев. Тучев. А, Тучев. 2016. Ја. Ај. Џише на кај. Ја. Џише, не? Ај. Како ти затвори? Ајде, оди ти напред. Оди ти напред. Ајде со песна, деца. Ајде, дуреци, пици. А она, невестата, албанка е? Жената нема македонска, македонка е. Жената на Амит. Не, не, добро, ама слабо збори македонски. Да, да. Ама слабо зборува. Еден брат, помалечко на Амита и ова е македонски. Низ гора зелена, не збори албански. А по неја Агим оди, оди да ја зема. Збори дења, ноќа, сад е македонски. Така, аха. Австралија. Сопи. Сега го направи. Ова сега бабчата на Е, овде можеме да си седиме надвор, е ладничко. И овде дума. Ајде. Ела, Руме, ела, душо, ела ти при мене. Ела, Румо, ела, душо, ела ти при мене. Добре, ајде, домаќине, бе. Ајде. Овде е убаво ладничко, дувка е. Ајде. Треба да креваме, па и да креваме, други таволиња, маса, но. Да, да. Ајде, будем, будем. Ајде, деца. Отворено, ајде, се. Отворено е, топло е, добро Ајде. е. Добро е, добро е, ајде, ќе седнеме. Ајде. Нема за, нека се отворени за, ништо нема. Сега беше консул овде. Во консул македонски Така, да, да, во Албанија и одаја со среб. Ама умре тој после два месеци, па да умре, атак, не знам како. Ама дојде да ме однесе при таму, при тој од пасошите што трае. Така. Од Министерството за внатрешни работи. Надворешни работи. На внатрешните. А внатрешни за пасошите? Внатрешни за пасошите. Да, да, така. И како македонци што сме, од друштво со Темелко, и тој бе, да, ставил тој список од кој барат Добре, малку. пасоши, кој барат пасоши. Малку. Не, што нема. Е, кој барат пасоши? И ја имав кој 50. И, на список. 50 во луѓе. Список, 50 луѓе. И му веле на тој таму. И името, не се сетим какво име. И му веле, абе, ние велиме мајка Македонија. Истината. И Страше ту, ама Страше го виждав ја, беше малку, што било ја со инсистим, со барање сериозно. Му веле, а ние велиме мајка Македонија, а вие не, како мајка не ни барате Примате. нас. За книга што ќе ни дајте, ова пасош што ќе ни дајте, ние ќе платиме. Ќе платиме повеќе од вас. Ќе платиме два пати, три пати, не знам колку. Ќе платиме затоа да се познаеме, а тога ќе дојде тие. Од кога се скорши ова работа? Ништо. Да се познаеме. Да се познаеме. А имаше еден, почина, тој како се викаше од глава. Имаат луѓе, вика, сакаат да умрет само со така, македонско да го има. паспорт, државјанство. И сега што направи? Мазнику, Цветан Мазнику беше тоа. Да, да, да. Да, Абе, има, срамота, ајде говори бе, човече. Сега и не, се смали организацијата и све. Зашто? Што било Бугарот, Бугарот му дава пасоши. Да. Бугарот е во Европа, сега да кажеме истината. И тие сите голоборчани и од горе има многу. Значи, земаа бугарски пасоши. Да би одат во Европа работат. Па истото бе страшно, исто како кај нас. Задоа, значи, така. Без проблем. Нашите не даваат, бугарите даваат. Кој е одговорен? Кои се нашите, бе, човече? Абе, Тоа е стварно срамота, бе, срамота. И не, туку, видиш како се направи оваа работа. Ова е претседателот наш, ни позна како бугари, не како македонци. Што било тој најде џепче да влезе во ова. Што било тој сега, ние беме не тук Срби, не тук Албанци, не тук така, бугари. И они сега Поумни излегува тие, отколку нашиот македонци. Има бугари во Тирана, има бугари во Пустец, има бугари во Корча, има бугари, значи, дотаму била Бугарија. А така, имате историјата нивнина така вели. А овие прашале, те знаеш, прашале, и истина ести, нас ни веле бугари. Така ви велеа? Албанците веле албански, на албански јазик, веле, е, тие бугарите, да, промене, дојдоа и излегоа, дојдоа мајсторите бугарски, не, така веле. За време на Енвер Хоџа? Бе, Енвер Хоџа. У тоа време? Сега, сега, сега. И сега така Сега пуштиле луѓе и веле, Бугари, бе. Бугари. Значи, али не, тоа е во Пустец село, село што се дели со, да. Нема таму со Бугари. Со Голобрчани велат Бугарите се они. Знаеш што е страшно? Ама во Голобрдо, во гора. Во две, Слушај, ова вистина, кај Драма таму едно село, наши роднини, кумашини имаат роднини. И кога доаѓале таму им рекле, слушајте што им рекле: „Само немојте да кажувате дека сте Македонци. Кажете дека сте Бугари.“ И сите им викаат Бугари, Бугари. „Немој да сте кажале дека сте Македонци, ќе ни лом ќе не направат.“ Значи, тоа е таа тенденција. И после им рекол: „Како бе, чекај, како сме Бугари, кога ни викате да не кажеме дека сме Македонци?“ Разбираш? Оди у селото Тодор таков, гробишта, ваков, у Драма село, човече, кај Драма. Само им рекле: „Не, кажете што сакате, Бугари кажете, најдобро, само немојте да кажете дека сте Македонци, дека сте ни дошле, ќе ни дојде милиција.“ Е, тоа е тоа. Значи, не смело македонско да се каже, Бугари се. Види, сега, истината е, ние знаеме македонски. И теа македонско мало, без школ, без, На кој јазик без зборуваат овие луѓе, бе? Ма не, само да нема, тоа е таа тенденција, нема Македонци, няма Македонци. Нема школа, нема образование, нема напредава. Да. Мојот збор е на Вашиот јазик Кој иде напред. Акцент од твојот збор е на бугарски? Иде напред, граматика иде, ама при нас ништо немаше, школа немаше. А и пази што е најинтересно. Бугарите го украдоа нашиот јазик, нашето слово. Тие немаат јазик. Ама, види сега, да, да поиш на интернет. А, вие не знам, го имате видено историја на Булгарија? Го имаш видено историја на Булгарија? Тие пишуваат по твој, Да. Ама како се слага историјата и историја на Србија, да видиш, и истото велат до реката, Места кај? Витова звезда. Аха. Витова звезда е една река малка, што проминуваат, го фолат селоно наше, моено. А, твоето село. Лешничани и Голобрдо, и таа дели се Голобрдо. Го дели Голобрдо. Така? Аха. Го дели. И Голобрдо од овде и натаму Голобрдо се. После иде, после горе на планиња, на горе, и место горе. Е, ама до туе, оваа Витова звезда е граница што е била Булгарија во 1870. Е, да го онеса, да видиш со историја на Булгарија. Да го онеса овде да видиш границата и затоа тие го исфолат. И овај сведок што велеат овие Албанци, велеат оние се Бугари. Тоа. Во време Зогов така се познаваше Бугари, оние Бугари. Ама ние сме тука, еве, сега во Егејско, еве ги, ако се Бугари, оти овие пеат македонски песни, колку народ, ето, колку народ они утепаа во Егејско, е, милиони луѓе утепаа, они играат оро, пази, Силјан, не земаа пушки, играат оро, е, тоа е она што ви кажам, со љубов да ги победиш. И би сега како, как се казваш ти? Дали некој ќе те праша тебе овде как се казваш? А, не, не. Никогаш нема да те праша, него како се викаш. Како се викаш, така е. Така е. И ме вели овој, што го зедов ја вчера, ести комшија други, онде мој матумрено жена. И вели, ово што рече ти истраше, е, ама ја отидов во Бугарија, не разбрав ништо, нема да се разберам. Истината, така. Е, остави те што знам ја, ама ја го научив малку многу, не. Ама ти си шетан човек, да, си имал контакти, да, научил, нели? Ама обични луѓе, ама обични луѓе, не, не, не. И јас му кажав, така е, вистина. Ама Бугарија се викаше, се познаваше Бугарија, ама Македонија внатре беше. Во оваа мапа, во оваа мапа. Да. Овие граници бе. Македонија не сака да познава ни Грција, ни... Да, да. И сега, кога дојде Тито, тогаш се позна Македонија, затоа и стави името тамам. Тамам името. Со идењето на Тито се позна Македонија. До тога не беше Македонија, беше Бугарија, велеше. И ние сме, с вас бевме, све. Така беше. Македонија, бе, имате една република цела, имате до Пирин планина, бе, друга. Така е, да. И една република друга е, бе. Таму, Грција, на три сте, вие сте разделени на три. Полошо од сите. И од Албанците полошо. Добри сме, живи сме, ете тука. Браво! Во Тирана сме, така е, овде сме. Еве, срце пријатели, македонско, доста, нека чука. Доста пријатели, а? Господ нека ни дава сила, како сме Сила. сега, амин. Е, браво. Ајде. Е, ти реков ја, има. Ајде, да си ми жив и здрав. Е, наместите и се сорта. Пишани сме, знаеш што им викам ја? Да не мора да го јаве го. Не, не, ќе си го Што им направиме викам сами. ја? Браво! Пишани сме во Божјиот катастер, не запишал Господ во Светото Писмо. Не можеш ти нас да не избришеш, пиле. Ајде. Благослови, живот, љубов. Амин. Убави деца. Отиде да снима. За сонце. Интервју има. А, не знам. Ја бира сакам. Ја ти реков. А, ба, до сеќа, да. Рано ти е за бира. Да. До 12 не смееш бира. Први на оро, се млади моми, први на оро, се млади момци, да видиш да немаме да, видиш да идеш ме се да гледаш. Второ на оро, се млади невести, второ на оро, се млади невести, да видиш море на не да, гледаш да идеш море моме да гледиш. Треќе на оро, се млади вдовици. Треќе на оро, се млади вдовици, да видиш море моме да гледаш, да видиш море моме да гледиш. Не додевај ме, море смерно, не додевај ме, не додевај ме, море дено, јас сум стар човек. Тра, ла, ла, ла. Тук додевај го, мори моме, тук додевај го, тук додевај го, мори моме, Добра че мене. Голем артист. Да не изгорат од роднава земја, да ги запалат нашите цркви и манастири, нашите свети Божји дела. Сакаат да не потоварат, да не уништат, да ја натопат мајка земја со наша крв. Голем уметник. Слушај, слушај. Ова е Ѓорѓе Кастриот оригинал. Да, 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 они. Слушај. Дон, чекај. Скандербеу. Слушај го ова. Okej, ma ke, siç është, kemi ne edhe një aktor. Aktor, ai Čuj go. Mirush Kabashe. Pa ne reba ти Te molam, slušaj go ова. Крајот. Ова го игра ролот. Супер, супер. Чекај. Слушај, гледај сега. И вистински. Искрено. Браво. Екстаза, кулминација. Гледај, рак, мечот и раце ми бацуваат и Кои се ова? Од Македонци. Македонци. Непознат. Е, ова Ѓорѓе Кастриот, кога го игравме ние, они не знаеа ни кој е Ѓорѓе Кастриот. Супер, супер, еј, Ѓорѓе Кастриот. Гледај, гледај. Ама јас му викав да го каже тој монолог. Луѓе доаѓаат. Му викав Силјан, ама викаше политика да не прави. Викам, кажи го тука. Клекна, рака да ми баци. Е, види, ова е сега за плачење. Да знаеш. Ова е, Види, види, за плачење? Колку луѓе, види. А ова е недоживеано. Голем, голем си. Уметник. Овој, како се вика? Е, авторот на текстот. Браво. Го имам, и сега грешба може уметник се кажува македонски. Ова е браво. Браво, ба, ние велиме браво. Браво, ова е супер. Зашто уметник опет и српски е. Да. На працелината. Коњ, коњаник, планина, сонце македонско. Лудило. Полно имаш. Сега, страшен, сега ми наполна умот. Дека те најдовме. Ми наполна умот. Умот и душа. Да видиш. А, бе, страшен, бе. Со вистина? Оди, врати кај мене. Мерак меана. Не, кај мене врати таму, да најдеме ти кога пееше. Се во во гроба, леле, заљубил. Во во гроба, леле, заљубил. Сега ќе ја пеат Македонија. Сега Македонија ќе ја види, види радост, човече. Гледај публика. Да го укинеш ова. Па и твој Никола таму. Слушај. Цели. Го види? Е, таму беше. И ја бев таму. Ај така. Да. 5 години може и тоа. Македонија. Слушај сега. Македонија. Слушај песна. Земјо света и рождена. Чакај. Твоите синови герои. Македонци. Вардар македонски. Од кај, а? Да ни поможеш, е? Е, како? Е, може да го ставиш на... На латиница пиши го. Па ете го, не го дава. Не, да му да изволи. Едно име имаме, во душата го носиме, за тебе живот даваме, о Македонио. Едно име имаме, во душата го носиме, за тебе живот даваме, о Македонио. Чекаме. Не би го вака. Да сте ми живи, здрави. Читави и прави. Охо, и слава ти, Господе, што сме живи, здрави. Зашто го нема таму? Едно име имаме, во душата го носиме, за тебе живот даваме, о Македонио. Имаме, во душата го носиме, за тебе живот даваме, о Македонио. Зашто не го дава таму? Друга, ами, една песна друга, ти знаеш песна? Зема една песна друга. Мер пешка. Мер пешка, шо ко тихо. Господе Исусе Христе, благослови го овој дом, намножи од Твојата љубов, од Твојата сила, од Твојата милост, кај братот Амит Митко, кај братот Митко. Силјан. Ти благодариме, Господе, што не собра во Твојата љубов, Исусе, што си не запишал да бидеме Македонци, да пееме, да се радуваме, да славиме, да пиеме вино, да имаме срце, бе, срце за радост, срце за тага, срце за се. Да им намножи им на овие луѓе. Те сакаме, Господи Исусе Христе, што ми го донесе овој брат овдека. и братот еден друг, и братот Силјан, а сега одиме да те славиме, намножи и да бидеме Македонци, какви што си не запишал во Светото Писмо. Слава ти, Исусе! Те благодариме, Господ Исусе Христе! Слава ти, Христосе! Амин! Брате Митко, Амин! Те гледам од далеку, сам си. Твојот воздушен коњ го сопираат бурите над Пирин. Бегаш од себе, а се населуваш во мене. Твојата сабја ми тече низ крвта. Ела, војводо, со оној што те понел како планина или како Исус Христос. Како отломник те гледам, загледан во Тодорини очи, а Тодора плаче. Ела, војводо, да ги напоиме коњите во Сер, па качени на ЛТП, да им кумуваме на молњите. Една за оној што рекол и пререкол, една за оној што мавнал и пресекол, една за мене, да ме фрсне и јадоса, и една за сите нас, да не жежне и пламјоса, браќа Македонци! Едно име имаме, во душата го носиме, за тебе живот даваме, о Македонио. Едно име имаме, во душата го носиме, за тебе живот даваме, о Македонио. Не, не, може нема место таму. Ти крепи се, држи се. Ако нешто ти фали, Исусе помага. Ти си син на Исус Христос. Запишан во Светото Писмо, Македонец во Исус. Ако одиш таму, кажам. Ајде, нема проблем. Не се знае што се прави. Е, така. Ќе дојдеш кај нас, па ќе пееме. Силјане, војводо. Деца. Ајде, ајде, благослови да си ни жив и здрав. Е, така. Убај, деца. Не смеја, не смеја. Ајде, деца, овде. Ако ајде вие во Силјане. Не смеја. На Драчак одиме. На Драчак. Овдека на плажа. Ајде, деца, убај. Да, ќе ви попрат. Е, како сте, што правите? Убо, ти убо си. Да сте ми живи и здрави, уш убав пес имате. Вие убо. Тука сте, од Голобрдо сте? Па. Убај, најубави луѓе се таму. Од Требиште сте? Од Оржано, едно село малку. А, убо, убо. Тука се живеете така, со семејството. Македонски си запознат. Се може на овде. Се може на овде, има 30 години. А сопругот е македонец? А? Да. И па, и можат. А, тој разбира, зборува? И тој разбира. Е, така. Е, песното ова е Убо. Сибирски, како се вика? Виски. А? Виски, ове куче. Е, виски, виски. Сибирска, да, е, така. Сега, ова збори на ден, што ден на ден, ден збори македонски. А некој од македонски песни, која знаете од Голобрдо? Свине. А? Имат са душ многу. Која ја знаете, на пример? Се немо да и виле, има забораено, се туку и должа неколку. Хајде. А? Која, на пример? Оние нешто пиет, онја девер ми мој. Како? Девер го има онја, што? А, Амит, Амитче. Може да, Амит е пен песно. Може да е брат на Амит. Така? Ајде, да сте ми живи, здрави, благословени. Ајде. Господ да ви намножи у семејството се што ви треба. Амин, амин. Божи благослови. Хајде. Е така, поздрав. Поздрав. Здрави. Ајде, поздрав, да сте живи и здрави. И овие наши се. Ај, убај, убај. Брат ми, жената од брат ми и ќерката учи високо образование. Да, да. Таа е малката е. Сега кафе кај ќе пиеме, ќе се опивме. Абе, кафе ќе пиеме кај, дома ќе пиеме кафе кај Силјан. Има кафе тој. Ја нема да правам, не пием кафе. Висте, за кафе те носа. Кај одиш сега? Да се поздравиме. Каде да сакаш. А, добро. Не, да се поздравиме со Зоња. Ајде да испееме една песна тука. Ајде една песна. Македонско девојче, китка шарена, во градина набрана, дар подарена. Дали има на овој бели свет поубаво девојче од македонско Македонце. Нема, нема, не ќе се роди поубаво девојче од Македонче. Моја драга се Русина, бело летно, бело зима. А кад дојдеш, моја мила, Не, не, Оскар. Се стижу, јесен е, јесен е, јесен. Оте јаболка. Мој татко. А, оцет од јаболка. Да. Оцет од јаболка, од фабриката, чекај. Од фабриката го прави тоа. Не, не прави ова, ами да, да, да. Ја, оцет од јаболка. Ами прави џагурија. Од Корча, од Корча, од Корча. Ова е од Корча. Добро. Близу таму во Преспа. Добро. Разбра сега? Така. Колку кошта ова? Ами, са ние, колку ќе? Са што имаме? Нема, нема, едно, деве како, не, чекај. Не, 1 евро, помало. Не, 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 дај ми ти. Помало од Нема, не, шиптај се, шиптај. Чекај, полека, полека. Чекај, полека. Нема лек сака да значи, тоа имаше ти. Едно, без 200. Ако бев, сега ќе најдам. Оцет од, Чекај, полека. Остави го, бе. Јаваш. Јаваш, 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 јаваш. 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 Само половина од ова. Не, две, како овие Едно ќе ти се врати. Јаваш. Две. Абе, јаваш. Едно, едно, едно. Ма дај уште едно, за мене ја да проба. И за ти. Земај го сега. Сега ќе ти го даде, ја, остави. По пат се опие. Тоа. Абе, ќе ти се врати, земај го. Абе, јаваш. За тебе, бе? И за мене, дај му страшно често. Ќе ти се врати. Не оставај, не враќај ништо. Стави во. Не ми давај ова, не ми давај ова. Тоа е за враќање. Абе, ова за унуката. Ајде, за внуката. Абе, седи, бе, абе, немој, мам, били, били, мирен. Ајде, бе, ајде. Е, така. Тихо, и за тебе има еден оцет и еден. Се разбереме. Ајде. Се овде. Земај страшно нека носи и одиме полека. Ма ја прво, не сум то, не сум без, многу таму. Готово. Сега? Македонци. Сега, сега рака. Ајде. Ајде, ајде, да сте живи и здрави. Едно име имаме, на душата го носиме, за тебе живот даваме, о Македонио. Е, абе, Македонци, бе. Ајде, браќа. Едно име имаме, во душата го носиме, за тебе живот даваме, о Македонио. Едно име имаме, во душата го носиме, за тебе живот даваме, о Македонио. Ако седите уште ноќеска, утре имате работа. Ние треба. Ако одете во Дурс, во Драчко. А, ако име од Драчко. Слушај, Мите. Име имаме, во душата го носиме, за тебе живот даваме, о Македонио. Едно име имаме. Ајде, да си жив и здрав, благословен. Ајде, браќа. Зашто тие се помилувани, блажени се чистите во срце, зашто тие ќе го видат.